Со настапот на докажани музички имиња во градот под Исарот се реализираше фестивал кој направи музичка фузија на рок и джиз музиката. На иста сцена застанаа джезирите од Еквинокс и Филип Стефановски бенд. Офалави многу на поканата и на оваа чест што ни ја направивте да ми имаме дел од овој рок джез фестивал. Наистина ни е чест што сме дел од овој прв рок джез фестивал. Се надевам нема да биде ни последен, него ќе биде на традиција која што ќе низ годините ќе се проширува и ќе стане уште поголем и мислам поголем рок джез фестивал во Штип. Во метал рок ритам присутните ги движеа момците од Харкин. Како прво чест и задоволство ни што свириме на ваков настан кој за прв пат се организира во Штип. Дизи од Кавадарци подсетија како звучеше рокот во 80-тите. Навистина сте добри домакини, супер се чувствуваме, прекрасно е тука во просторите на канал 77 радио. Вие сте старија рокери со оглед на тоа дека Дейзи функционира од 1983 година, иако сега ми се чини и со малку променет состав. Па, составот е малку променет во секој случај. Тогаш 83-та бевме тинејджери, група ентузијасти, рокери, го сакавме рок-н-ролот и ја сакавме добрата музика и решивме ајде да направиме еден бенд. И како ќе се направи бендот, добивме идеја зошто ние да свириме не знам какви песни, ќе си свириме наши песни. Присутните во мултимедијалниот центар на канал 77 го слушнаа новиот албум на три пати на ден. Најпрво, добро вечер джезери, добро вечер рокери. На сите, ова е прекрасно, значи ова е бум, мислам дека ќе биде одлична можност уште еднаш да се разработат и да се слушнат оние наши песни, кои што ги интерпретиравме на 10 октомври оваа година и мислам дека ќе биде супер. Прекрасно место организацијски и се благодарни на организацијата што не поканивте, а тек допрва ке следи настапот, кај што ке се уверите сите и ке го представиме нашиот дебитен албум, значи РГВ со Маморни утра, кој што е официален албум издаден во продажба во Македонија. Присутните од многу генерации задоволни од музичката понуда. А одлично е, секоја чест за канал 77. Мене ми е одлично, јас обожавам джез музика, атмосферата е одлична. Одлично, супер си поминуваме, одлично е што се организираат настани од ваков карактер. Се надеваме дека ќе има се почесто, ние младите сме многу задоволни, пред се од квалитетната музика, секако од нашата македонска сцена. Многу сме задоволни и се надеваме дека оваа традиција ќе продолжи во иднина. Факте дека сте затрупани со треш музика и ово е фантастична притлика да се слушне една квалитетна инвентивна музика. Секоја чест за радио мрежа канал 77 за организација на ваков фестивал. Малку поинакво од досегашните музички случувања во Штип, меѓутоа задоволство е да се биде на еден ваков настан и честитки за канал 77. Радио Джес Рок фестивалот беше во организација на канал 77 под покровителство на Министерството за култура на Република Македонија.